Истекува рокот за комплетирање на барањата за легализација на дивоградбите кои се опфатени во првиот рок март-септември 2011 година. Рокот за овие граѓани е до 31 декември. Во првиот рок до Општина Штип беа доставени за легализација 10.224 објекти. Портпаролот на општината Драган Ристов вели дека досега од страна на општинската администрација се легализирани 5600 објекти, а во текот на 2016 година се решени околу 600 предмети, а е стопирана постапката за 300 објекти. Во најголем дел недостигаат елаборати, заради што Општина Штип апелира до оние кои имаат предмети за легализација, а не ја докомплетирале документацијата, тоа да го сторат до 31 декември, во спротивно предметот ќе биде одбиен заради непотполна документација. Од Општина Штип апелираат граѓаните да не го чекаат последниот ден за докомплетирање на документацијата, со цел да бидат избегнати турканици и нервози од страна на граѓаните. Во вториот рок кој го даде владата за пријавување на дивоградби во Штип, барања за легализација доставиле 1000 граѓани. За нив рокот за докомплетирање на документацијата истекува на 31 декември 2017 година. И останатите општини од источниот регион, каде што граѓаните имаат доставени барања за легализација на објектите, апелираат да се достават до 31 декември.